Родителите и полицијата синоќа во обиколка на најпосетуваните места за забава на малолетниците. После консултациите во полициската станица, заедно со командирот на полициската станица за општа надлежност и одделението за превенција, две патроли тргнаа низ градот. Прва мета им беше градскиот парк. Полицајците им придуа на малолетниците кои беа забележани како седат во тревата. Ги советуваа, ги запознаа со нивните законски обврски, но и полнолетните дека не треба да им купуваат алкохол и цигари на малолетните. Не само затоа што се малолетни, туку и воопшто е забрането да се конзумира алкохол на јавно место. Патролата продолжи по широк сокак. Застанаа по неколку локали на фреквентната улица. Децата во голем број соработуваа, веднаш се легитимираа и ги слушаа советите од полицајците. Го посетија и дворот на училиштето Гоце Делчев, каде беше забележана група девојчиња која само седеше и разговараше на скалите. Откако им беше објаснето дека законски не е дозволено да се собираат на такви места, но и неколку други совети, мешаната патрола продолжи кон паркот каде застанаа да посоветуваат други малолетници. На повеќето им беше кажано дека лица под 18 години не смеат да се движат после 24 часот. Родителите заинтересирано ги слушаа разговорите. На крајот сите задоволни како помина вечерта. Иако немаше некои казни, значи превентивно делуваме, меѓутоа и тоа што беше укажувано повеќе на малолетниците кои што ги сретнавме, например, за фрлање на отпадоци на јавни места или возење на скутери, мотори на пешачки зони и на други прекршоци кои што потоа лична карта, неносење на лична карта или непоседување на лична карта после 18 години кај полнолетните веќе. Значи, се делуваше и на разни прекршоци, превентивно. Малолетниците многу малку избегнува, сакаја да разговарат, имаше некои што не сакаја, дел беа веќе запознати, меѓутоа се работува. На родителите пак им стана почеста сликата за местата каде што излегуваат децата малолетници. На сите како на родители познато, да речеме, децата нормално, како секој родител, кои ќе излегуваат, ги прашуваме каде одат, некои ќе ја кажат вистината, некои нема да ја кажат вистината, така да сепак, како родители, додека се вратат дома, сме се на резерва во секој случај, но можам да кажам дека нашите деца тука, оно што барем вечерва го видовме, со неколку исклучителни случаеви, сепак добро се однесува, се дружеа така, без некои поголеми аномали, да речем, однос на однесувањето, во однос на користење на алкохол, така неколку случаеви имаше, но сепак сметам дека тие деца не беа некој проблем. Не се движиме во тие предели каде престојуваат нели малите малолетниците, меѓутоа сега видовме дека е во ред, барем вечерва, беа позитивни, беа добри, гледката беше убава, немаше никакви негативности. Беа супер, нека биде така, ако е вака, навистина е добро, одлични се. Основната цел на овој проект е да се детектираат овие места каде излегуваат малолетниците во вечерните часови, но и да се постигне ефект кај сите родители. Да ги детектираат овие места каде што се собираат малолетници, каде што се движат и после 24 часот, значи во доцните вечерни и во раните утрински часови, а понатаму преку дружењето, односно соработката на полицијата со родителите, да им се укаже на негативните последици од ваквата појава, да се изедуцираат родителите во насока на превентивно делување кај своите деца, кај своите малолетни деца од современите пороци, односно од пороците на денешницата, како што се употребата на цигари, употребата на алкохол и употребата на наркотични средства, односно дроги. На крајот на вечерта двете патроли заедно влегоа во клубот Позитив, каде се уверија дека нема малолетни деца. Со цел да се сублимираат крајните резултати, родителите потоа во полициската станица пополнија анкетен лист.